Лидерска средба со нови надежи и стари ставови. Ковачевски и Мицкоски во среда ќе ги вкрстат политичките копја. Тета-тет средбата ќе се одржи во клубот на пратеници, а премиерот и главниот опозиционер на масата ќе презентираат различен приот на веќе одбраните теми. Ковачевски ќе бара поддршка за промена на уставот, Мицковски пак ќе прашува што откако нема да успее процесот. Ковачевски денеска и порача на ВМРО ДПМН е да се надмине себе си и да подржи одлука за евроинтеграција. Бос противно државата ќе се изолира. Очекува отворени карти на средбата во среда. Поканата е испратена до ВМРО ДПМН, на која што многу јасно стои да се изберат во кој формат сакаат да биде средбата. Дали да биде 1 плюс 0, 1 плюс 1, 1 плюс 2, зависно од тоа дали имаат доверба меѓу себе, па смеат да зборуваат еден пред друг или сакаат да одат сами на средба. И јас оставив да избере раководството на ВМРО ДПМН, односно председателот на ВМРО ДПМН. Но ставот на опозицијата на чело со Мицкоски останува ист. Пратеничката група на ВМРО ДПМН и коалицијата и порачаа на власта дека нема да подржат промена на уставот затоа што според нив процесот е производ на бугарски диктат. Уставните измени кои ги прифаќа македонската влада предводена од СДСМ и ДУИ се производ на диктат и под услови кои не се прифатливи за македонските граѓани. Апелираме до владата и парламентарните групи на власта да престанат со сервилности и погазувањето на државните и националните интереси, подсетувајќи дека собранието во овој состав нема легитимитет за носење на таква одлука против која е огромното мнозинство македонски граѓани. Дали среда ќе биде клучна за политички пресврт и консензус меѓу премиерот и главниот опозиционер, или пак ќе се сведе на рутинска средба со познати очекуван исход, до прва ќе се знае. Изминатиот период континуирани се и пораките од меѓународните партнери, дека од промената на уставот ќе зависи патот кој Македонија ќе го одбере, но и односите со официјален Вашингтон.